Дилчево денес доби уште еден Божји храм. Митрополитот Брегалнички господин Иларион со Света архиерејска литургија го освети новиот параклис Свети Климент Охридски, чиј титор е делчевскиот стопанственик Слободан Дамјанов со семејството. Осветување со кое што храмот и официјално беше предаден во служба на Македонската православна црква и граѓаните на Делчево. Овој храм ке сведочи за нашето православно постоење во минатото, но и за великодушноста на луѓето кои овозможија да се изгради, рече митрополитот Брегалнички господин Иларион. Најнапред многу поздрав, мир и благослов на сите луѓе кои што живеат во овој град, во оваа општина, во овој крај. Радост и благослов на нашиот ктитор кој што неве не израдува со ова богоугодно и прекрасно дело. Исто така, честитки и благодарност и до нашиот градоначалник, кој што исто така беше целосно заинтересиран да се најде ктитор, да се изгради овој храм и на повеќе средби и градоначалникот подспомнуваше со нашиот ктитор кога ќе почнеме со градбата и кога ќе го завршиме храмот. Еве, тоа заврши, се радуваме сите и овој храм ќе остане и по нас да сведочи за нашето постоење, ќе остане да сведочи за минатото каде што имало храм посветен на Свети Кирил и Методи, но исто така ќе сведочи и во иднина за нашето православно постоење, односно за нашите православни темели, односно за националните и духовни наши темели, македонски православни. Нека е честито и вечно, на ктиторот Господ нека му подари здравје и на неговото семејство, нека му подари многу успех во работата, долг живот, среќа, и дај Боже вакви ктиторски дела да продолжат овде во градот Делчево. Граѓаните да го користат овој Божји храм за здравје и благосостојба посакаа ктиторот Слободан Дамјанов и градоначалникот Дарко Шехтански. А јас убаво се осеќам со овој дар на градот. На сите им пожелувам здравје. Се молев додека го градевме да имаме сите здравје и разбираме меѓу себе и да го градиме нашиот град. Честитки до сите наши сограѓани, градот Делчево има уште еден убав православен храм и можеме да посакаме повеќе такви храмови во општината и на сите православни верници им го честитам овој ден и посакувам уште многу такви денови. И граѓаните пресрекни што градот доби уште еден украс и место за прибежиште на кој верниците пред Господ ке може да му ги искажат своите молитви. Нешто најубаво, најсвето, многу сам среќна. Господ здраве да дава и тоа што градил и тоа што финансирал и на сите во Делчево. Господ само здравје и се најубаво да дава. Јас се многу радувам оти црквичката се осветува. У Делчево, Делчево е весело, Делчево е набожно. Значи, денес добивме една прекрасна црква, Свети Климент Охридски, која верувам дека сите граѓани на Делчево ќе ја почитуваат, ќе ја посетуваат. Се молат во неа. Убаво е, добро е, те собраме се, видоме се. Инаку параклисот се наоѓа во дворот на Средното општинско училиште Методи Митевски Брицо, на темелите на старата црква која го носела истото име Свети Климент Охридски, но била срушена во 60-тите години на минатиот век. Слова и се помажува и освету овој параклис посветен на Свети Климент Охридски, чудотворец ова светомино, во името на Отецот и Синот, и Светиот Дух.